sitel.com.mk. Дознај повеќе. Студенти Македонци од Тетовскиот универзитет тврдат дека се принудени испитите да ги полагаат на албански јазик. Во писмото кое група студенти од Правниот факултет го испратија во нашата редакција се вели: Во оваа септемвриска сесија ни беше кажано дека повеќе не може да полагаме на македонски јазик, бидејќи факултетот е албански и се наоѓа во албански град. Ни рекоа да научиме да зборуваме и да пишуваме на албански, па потоа да одиме и да полагаме, при што бевме избркани од испит. Ова е по наредба на деканот на Правниот факултет. Ректорот на Тетовски ги отфрла ваквите обвинувања. Вели дека се работело за изолиран случај, односно за техничка грешка. Не постигнале тестовите на време да ги преведат на македонски. Тоа беше прошлата недела. Настанала една техничка мала грешка, не биле во состојба, овај, да се спремат тестовите на македонски јазик. На терен реагирал и Државниот просветен инспекторат. Оттаму велат дека дале задолжение и дека деновиве студентите ќе добијат тестови на македонски јазик. Во петокот беа таму и ме информираат дека се извиниле, дека имале пропуст, не стигнале тестовите да ги припремат, меѓутоа од денеска, овај, ќе биде сѐ како што треба. Покрај за тестовите, студентите се жалат дека мораат и пријавите за полагање испити да ги пополнуваат на албански. Иако има формулари на македонски, администрацијата на студентски прашања ги примала само пријавите на албански јазик, затоа што професорите не го разбирале македонскиот, се жалат студентите. Ректорот не е запознаен со овој проблем. Од инспекторатот пак велат дека ќе ја проверат состојбата. Тетовскиот универзитет со години наназад го тресат најразлични афери: купување дипломи, политички пресметки, асистенти кои преку ноќ стануваат декани. Сепак ова е државен универзитет и по закон студентите мора да имаат услови да полагаат на македонски јазик. Лани на Универзитетот во Тетово се запишале 240 студенти Македонци.